Почитувани корисници, добар ден. На денешниот вебинар ќе погледнеме како со помош на мокната алатка Pantheon ќе си го лесните работењето. Информационните текови на малите и средните предпријатија станаа се покомплексни и со тоа се раѓаат големи предизвици. Поради тоа е важно да се направи подобрување на тековите на работењето не само во матичното предпријатие, туку и на ниво на целосната собственичка структура, како дома, така и во странство. Со овие предизвици секојдневно се соочуваат раководителите како да се пристапи и да се добие целосен поглед на комплетното работење на групацијата. Сигурниот информационен систем тоа ви го овозможува. Значи, централизирано, автоматизирано и контролирано работење со помош на Pantheon. Централизиран надзор или централизација на податоците. Централизацијата на работењето на една корпорација е нешто што го постигнуваме со помош на една платформа за сите други компании во истата организационна структура. Со тоа имаме неколку предности. Единствено одржување и лесен начин на надоградба. Податоците се наоѓаат на една локација, со што лесно пристапуваме до истите за посакуваното предпријатие. Многу е важно да имаме точен преглед на податоците кога правиме контрола на ниво на групација. Податоците мораат да бидат единствени за секое предпријатие на ниво на групација, како и методологијата на пребарувањето на истите податоци поединечно за сите предпријатија кои што се дел од организационната структура. Затоа директорите во минатото губеа голем дел од своето време. Наместо да се фокусираат на развој на своето предпријатие, на развој на своите производи и услуги и на креирање на нова дополнителна вредност за предпријатието и за околината, тие сепак се занимаваат со фокусирање на пребарување и сортирање на податоците кои што им се важни за донесување на одлуките. Сега, со помош на еден клик, се добиваат сите овие податоци преку единствени прегледи кои се однесуваат на целосната корпорација, односно работењето на ниво на целосната корпорација, но и поединечно на останатите фирми од групацијата. Групните извештаи или извештаи на ниво на групација. Секако сметководствените биланси на ниво на групација се секогаш добро дојдени. Сушност предпријатието на пазарот е за себе единствено, секое и се единствени со единствени конкурентски предности и стратегија по кои тоа се разликува од своите конкурентни. Точните податоци, односно точните извештаи на ниво на групација овозможуваат брз и точен преглед на врз работењето на компанијата, овозможуваат брзо препознавање на можностите и опасностите со кои што се соочува предпријатието и со тоа овозможува брзо превенирање на можните проблеми кои што би се случили. Значи, во Pantheon имаме голем број на индивидуални извештаи кои што може да се однесуваат на едниот субјект или субјектот кој што е дел од групацијата, извештаи на ниво на групација кои што се однесуваат на продажбите, на бавките за целата фирма, односно за целата компанија, и брз преглед преку контролните табли, како и прилагодување на контролните табли согласно барањата на предпријатието и нивните потреби. Значи, можеме да прегледаме повеќе можности за следење на бизнисот. Во овој случај гледаме предефинирани контролни табли на кои што Pantheon ни покажува и ни овозможува податоци со кои можеме лесно да контролираме и лесно да одлучуваме. Значи, податоци кои што се однесуваат на продажбите, податоци кои што се однесуваат на патувањата на нашите вработени и податоци кои што се однесуваат на тоа каде се нашите трошоци по однос на мапите по патувањата на нашите вработени или податоци кои што ни покажуваат исто така графички мапи кои што ни покажуваат во кој дел од светот нашите продажби се наоѓаат со најголем процент. По овие предефинирани контролни табли, исто така имаме можност во Pantheon да прегледаме и креирани контролни табли кои што ги имам се креираат на ниво или на основа на барањата и потребите на нашите клиенти. Ќе покажеме еден пример во Pantheon. Пред се сакам да покажам каде се наоѓаат контролните табли. Контролните табли се наоѓаат во најдадениот интерфейс во горниот десен агол под полето контролни табли, односно до филтерот за пребарување. Исто така, тука се наоѓаат сите предефинирани контролни табли, како и контролните табли кои што ги имаме
креирано дополнително за нашиот клиент по однос на неговите потреби и барања. Во случајот имаме контролна табла која што се однесува на продажбата на целата групација во текот на изминатата година. Значи, во првиот дел имаме вертикални столбови, односно графикон со вертикални столбови кои што ни покажува колку купувачите, кој од купувачите има купено најголема вредност од нашата компанија. Во десниот графикон се наоѓа графикон представен на хоризонтален начин, односно истите податоци по кои што исто така ни се представени купувачите и нивните вредности дадени за нашата компанија. Во левиот долен агол се наоѓа табеларниот преглед на овие податоци кои што често се користи, табеларен преглед често се користи за анализа од страна на финансиските аналитичари и на високиот менеджмент. Во долниот десен агол пак можеме да го видиме процентуалното учество на продажбите по однос на нашите клиенти. Значи, тоа е еден вид на предефинирана контролна табла која што нашите клиенти можат да ја користат. Исто така, по основ на дадените анализи од нашите клиенти можат да бидат изработени голем број на други контролни табли. Наредна алатка која што додава преголема вредност на Pantheon е исто така планирањето и следењето на реализацијата. Значи, овозможено е планирање на податоците за различните сектори кои се дел од организацијската структура. Ова планирање подоцна со процент се споредува со реалната реализација и можеме да видиме до кое ниво е стигната нашата предпријатија, односно нашата компанија на основ на незините керки фирми или на основ на целата групација. Имаме повеќе можности за планирање, односно различни начини за планирање. Можеме да ја планираме продажбата, набавката, можеме да ги планираме кадрите или финансиите. Ќе покажеме еден пример во Pantheon. Планирањето се наоѓа во модулот аналитика, планирање во документот планирање. Откако ќе го отвориме истиот, можеме да забележиме глава на документ и потоа одредени табови кои што се однесуваат на планирање на различните организациони делови од организационната структура. Конкретно сме во табот продажба, каде што можеме да ги спланираме вредностите на продажбите за дадениот период, односно за наредната година. Во полето филтерот, во филтерот ја забележуваме вредноста или количината, односно забележуваме по што сакаме да планираме, дали по вредност или по количина, и во долниот дел по позиции ги забележуваме вредностите кои што мислиме дека или планираме дека ќе се реализираат. За да направиме споредбата, одиме во табот анализа, во планот, во филтрите забележуваме план за продажба, сакаме да споредиме вредности и му кажуваме на Pantheon дека сакаме да добиеме колони планирано, реализирано и однос, процентуален однос помеѓу планираното и реализираното. Откако ќе кликнеме на пресметај, ќе ги добиеме вредностите кои што ги имаме планирано во табот продажба и кои што се имаат реализирано на ниво на документите за излезни документи во Pantheon, значи фактури или во долниот дел малопродажба, односно фискални сметки. Третата колона ни кажува до кое ниво на продажба сме стигнале, односно до кое ниво стигнала продажбата по однос на тоа што имаме испланирано. Покрај продажбата можеме да ја планираме и набавката. Принципот на планирање е истиот. Го одбираме филтерот по кој сакаме да планираме, значи дали сакаме планираме по вредност или по количина. Ја забележуваме истата таа вредност во забележана по месеци. Додаваме различни табови, дали е тоа различни позиции, дали е тоа набавка од домашни добавувачи или од странски добавувачи и одиме во полето анализа за да видиме дали и што сме направиле од тоа што сме спланирали. Претходно мораме во планот да забележиме план за набавка за да можеме да ги добиеме точните податоци. Кликаме пресметај за да генерираме извештај, односно да генерираме податоци кои што Pantheon ни ги овозможува и ни кажува што имаме изреализирано, односно што имаме испланирано при набавките и што имаме реализирано од тие набавки во дадените периоди на планирање. Ова потоа е основа
која што Pantheon ја искористува и креира од неа многу моќна алатка, што значи која што овозможува следење на ликвидноста. Тоа значи планирање на приливите и одливите на предпријатието. Во тавот планирање на приливи и одливи, кликаме на по филтер, кликаме вкупно, за да дознаеме точно на ниво на целото предпријатие што имаме испланирано, што имаме реализирано, односно што имаме испланирано како прилив и што се случило како одлив од нашето предпријатие заедно со комплетното салдо. Со тоа Pantheon ни ги доделува сите овие колони и ни кажува на кое ниво се наоѓа во дадениот момент нашата ликвидност во предпријатието или на основ на целата групација. Имаме различни начини за креирање на сценарија на планирање, односно може да се планира по оптимистичен план, може да се планира по песимистичен план, исто така може да се планира и по реален план, по однос на тоа што било реализирано во претходните години. Како што забележавме, следењето на реализацијата е можна и со споредби по претходните периоди. Автоматизирани извештаи. Постојано сте на терен или сте на службен пат и немате конкретно многу време за пребарување на податоците. Со автоматизираните извештаи, ова е многу лесно, бидејќи тие доаѓаат до вас. Се креира извештај, тој потоа се за истиот потоа се креираат параметри за извоз, на кој начин или во кој формат да биде извезен, и потоа се поставува автоматски извоз, пошто извештаите пристигнуваат на мејл до посакуваната адреса. Можеме да видиме еден извештај, кој што јас го добив преку Pantheon и неговата прекрасна прегледност. Значи, извештајот конкретно е извезен од Pantheon и се однесува на еколошкото работење на предпријатието или колку гориво е потрошено, кој од компанијата најмногу патувал, колку електрична енергија е потрошена и така натаму и така натаму. Ова е само еден од милионите можни извештаи кои што можат да се креираат и кои што можат да бидат дел од вашето секојдневно работење или дел од вашето секојдневна контрола на предпријатието. Бидејќи е можно пристигнување на мејл на овие извештаи, денеска истоите тие можат да бидат прочитани и преку нашите паметни телефони. Во овој случај ќе покажам на слика како истиот овој извештај го добив јас на мојот паметен телефон. Значи прегледноста е исто така функционална како и на десктоп верзијата. Различните извештаи ни овозможуваат различни прегледи на сите нивоа на вработените, односно можеме да прегледуваме секакви нивоа на организацијската структура и исто така секои делови од организацијската структура. Како што напоменав, можеме да поставиме автоматска задача за испраќање на истите и мејлот да го добие оној кој што треба да одлучува. Можеме да заклучиме дека со помош на голем број со помош на овие алатки кои што спаѓаат во делот на бизнис аналитика или бизнис интелигенција, можеме да олесниме многу на раководителите на компаниите, односно можеме да овозможиме брз преглед на работењето на индивидуалното предпријатие, односно мајкерките фирми на главната корпорација, или можеме да забележиме преглед на ниво на целата групација. Предноста е тоа што се работи со реални и структурирани податоци и им се овозможува забележително заштеда на време на раководителите, кое што време може да го користат при креирање на нови вредности на компанијата за своите клиенти и за своите потрошувачи. Ви благодарам на вниманието. Со вас беше Марко Трајков.